Задолженоста на Македонија не е на загрижувачко ниво. Експертите велат дека согласно монетарните правила, јавниот долг на Македонија од 50,6% не е на високо ниво споредно со земјите членки на Европската унија. Универзитетскиот професор Сашо Кожухаров вели дека Македонија е ниско задолжена земја, а показателите на Министерството за финансии укажуваат на усогласеност на динамиката на задолженост и динамиката на поврат на обврските кои што ги има Македонија. Според него, целта на задолжувањата е да се финансира економскиот раст. Умерената монетарна политика овозможува финансирање на голем дел од планираните стопански активности. Прашањето на финализација преку финансирање од внатрешните извори секако дека имплицира бара и дополнително задолжување во странство. Целта на задолжувањето е токму во финансирањето на економскиот развој. Дел од експертската јавност смета дека износот на јавниот долг од 50,6% во третиот квартал годинава во овој период не е ризичен, со оглед на тоа дека има 85 до 90% покритие со националното штедење. Јавниот долг може да се зголемува ако се користи за продуктивни цели. Овој податок што денојве го соопштува Министерството за финансии е резултат на задолжувањето што пред неколку месеци го направи државата со евроврзницата. И на тој начин надминуваме онаа граница која некоја нарекува психолошка граница. Од друга страна пак за месец или два државата ќе отплати 150 милиони, колку што разбрав, евра спрема странство и сега повторно ќе се вратиме на под таа психолошка граница на 46-47 и повторно ќе го поставиме истото прашање на кое ниво е јавниот долг. Нема економист според него кој ќе рече дека јавниот долг не може да се зголемува или не треба да се зголемува ако се користи за унапредување на состојбите во економијата и давање можност економијата да врши поврат на додадена вредност. Според Министерството за финансии, зголемувањето на државниот и јавниот долг во однос на вториот квартал се должи на издавање на евроврзницата во јули годинава, која е наменета за покривање на буџетскиот дефицит во 2016 и 2017 година. Согласно податоците на Евростат, Македонија со новата состојба на државниот долг останува меѓу најмалку задолжените земји во Европа, а државниот долг е двојно помал од просечниот долг на земјите членки на Европската унија, кој изнесува 85% од бруто домашниот производ.